Книжевно-издавачката дејност која работи при Националната установа Центар за култура Бели мугри подготви проект „Поезија, повод и причина“ во чест на одбележување на 50 годишнината од основањето на Центарот за култура. Вчера вечер во фоајето 2 во Центарот за култура Бели мугри беше представено творештвото на роднокрајниот автор Атанас Георгиев пред кочанската јавност. Чест ми е и многу големо благодарност што, ете, оваа манифестација сега се започнува прв пат со мене при Дома на културата, промоција на роднокрајни автори, и ќе бидам многу задоволен, многу среќен да го пробијам ледо, да почне со убаво, со арно, и дај Боже другите да бидат уште поубаво да ги организираме и да бидеме многу поприсутни отколку сега. Околу книгата „Рефлексии“, таа книга за возрасни, рецензент ми беше Ленче Стојменова. За животниот пат на поетот зборуваше Славица Цветкова, а поезија од неговата стихозбирка читаа членовите на литературниот клуб „Копнеж“. Проектот за одбележување на јубилеот ќе се одвива етапно во текот на целата година, а во истиот ќе бидат представени литературните творештва на роднокрајни автори кои дале придонес за развојот на културата во општината.